Толку за тоа што се случува со студентското движење, ке зборуваме на оваа девета поред дебата на Сдруженијето Диверзити Медија, проект финансиран од Швајцарската агенција за развој преку програмата на ЦИРА. За среќа има и такви состав, тие се денеска со нас, Мирослава Симоновска новинарка, која и научно го истражуваше овој феномен. Мартин Алексовски од Младинскиот образовен форум и Ана Тодоровска од списанијето Излез, која исто така ги анализира студентските прилики. Филип Петровски го очекуваме овде, би сакале да биде тука, беше поканет, не рече дека нема да дојде, а е представник на едно време кога, според мене, студентското движење беше факт. Но меѓутоа ќе зборуваме за тоа. Ајде да почнеме, вака по овој редослед од тебе. Кажи ми, дали постои студентско движење во Македонија во форма како што по дефиниција, не знам, според некои твои согледувања треба да биде? Реално, малце по-комплексно да се одговори на тоа прашање. Да, иако многумина тврда, чести се тие оценки дека студентските движење или студентскиот активизам, како сакате се едно, дека студентите самите по себе, значи се пасивни, незаинтересирани, дека тие владае апатија. Од една страна, да, гледаме дека ваквите настани големи студентски акции се на некој начин кога да го потврдуваат тоа правило, затоа што доаѓаат или едни исти луѓе, или не доаѓаат толкава маса и бројка на студенти, кои што се очекува, иако имало примери што го докажувале баш спротивната. Например, настана студентска станица што го организираше Младински образовен форум предходната година, ќе го организираме сега наскоро пак, се очекува да стане традиционален студентски настан, или за други студентски акции, не мора тоа да се настани кампањи, доволно да се само некои облици на активизам. Сега, од друга страна, пак самите спомнавте опрашањето, не за дали другите говорници ќе се согласат со мене, последните неколку години сме сведоци па на наплив на студентски движења, на студентски медиуми, например, покрај Младински образовен форум, како една младинска и студентска организација, која што долги години назад рече се децимија и поработи на прашањето на студентите, студентско организирање, антикорупција, високо образование, ни за работи кои што ги тангираат младите и студентите, ги имаме слободен индекс, ги имаме отпор, имаме, не знам, ни за други движења, неформални групи уште побитно, почнаа да се појавуваат студентски медиуми, Излез е еден доста добар пример за тоа и мислам дека доста добро си ја работи работата. Така што, знаете, сакам да гледаме на по-позитивна работа, да, секогаш ќе речеме има студенти кои што се незаинтересирани, апатични, кои што може ги интересира само да поминат на факултети, не се заинтересирани за што работат нивните представници, за системот за заштита на нивните права, остварување на некои други нивни права кои што произлегуваат, не знам, студентски стандард, квалитет на настава, доследна имплементација на ЕКТС, било што друго. Мета кога не би верувал дека студентскиот активизам во Република Македонија има перспектива, веројатно не би ни бил сега тука. Добре, бе, научно да ги кажа Мирослава, дали гледа контури на студентско движење и како тоа да го дефинираме за да го разграничиме сите овие неформални групи за кои што зборуваше премногу? Јас нема да се согласам, значи во својата формално правна смисла на студентско организирање, на студентско движење да постои. Меѓутоа во суштинската смисла, каде што треба да настанат промени, каде што треба да се поработи на некои обштествени текови, политики кои што ги засегаат студентите, студентското движење и студентското организирање не дава резултати. Значи, за да има движење, мора да постои промена. Самото движење треба да цели кон промена, а некој еден, не знам, формално правен статус на студентски парламент. А во смисла на маса, на бројност, како се чини? Дали тој се може да исполни? Да, меѓутоа на еден нечесен начин. Значи, ние верувам дека мал број на студенти знаат дека со самото запишување на еден универзитет веднаш стануваат членови на студентскиот парламент. Тоа не е суштината. Значи, ако веќе се членови на некаква организација, треба да ги споделуваат и самите принципи на таа организација и идејата да се борат, да се залагаат, да се застапници на некоја политика за подобар студентски живот, подобар студентски стандард, па не мора да биде ниту за самите студенти, може да биде и за други
како да речам, за други прашања во обштеството што ги засегаат и нив. Али, Јана, да ја чуеме, дали според тебе има или нема студентско движење и зошто токму Извес? От каде мотивот да почнете да пишувате, да анализирате и така? Така се најава. Да, подлесно ми тоа. Јас зададов нова дискусија не само како делот Излез, се приключив како новинар Излез Лани. Исто така се бев член на Слободен индекс и исто така започнахме на тој семестар на ова културна студентска инициатива, наречена Отворен куфер. Мислам дека не е многу позната до сега, но веќе имаме во план да реализираме многу нови идеи. Сега не се сметам јас доволно компетентна за да зборувам како настана Излез и така натаму, бидејќи сум само новинар во списање во моментално. Добро, што се случи со Слободен индекс? Така, значи, во моментот, во целиот мој процес на студирање, сметам дека нема едно континуирано студентско движење кое што активно работи, туку цело време се случуваат одалби на веќе постоечките организации, се отвараат нови движења, има многу иницијативи, но за жал половина од нив останува само на Facebook. Сега конкретно, за Слободен индекс, значи јас престанав да бидам активна таму, бидејќи повеќе се насочував кон културна иницијатива, бидејќи сметам дека токму од културата на студентите треба да се почне. Не можам да зборувам за Слободен индекс, мислам, се уште си постои тоа движење, се уште има своји активни членови. Значи тие... Добро, според тебе, значи има движење во Македонија, разделено на неколку на неколку страни. Загадна една интересна тема дека има иницијативи на Facebook и движење на Facebook. Можно ли е тако нешто? Движење на Facebook. Како да го дефинираме тоа? Дека младите се гласни само ако се заскриени за некој профил, макар и туѓ, макар и собствен, меѓутоа да ги нема вака јавно. Како го толкувате тоа дека има движење на Facebook? Ова е многу интересно. Во секој случај, пак ќе кажам, било каков активизам, нека и по социјални медиуми, мрежи, сајтови, како сакате, е подобар отколку да немаме активизам или да немаме ангажирани обштествено, односно во борба за нивните права студенти. Сметам дека да, има активизам и за било какви настани, кове и од МОВ, верувам дека такво искуство имали и другите тука кои што се занимаваат со студентска организација, студентско организирање. Има плодна почва, има простор за и расположеност кај другите студентски организации да се вклучуваат во иницијативи. Реално кажам, и покрај стравот кој што влада, да речеме, има една клапа на студентски организации кои што да, они секогаш се појавуваат на настани, они се активни, они ќе ви помогнат со членство, со се останато. Меѓутоа делат канцеларија на факултет и според тоа кај нив да речеме стравот голем, дека може да ја изгубат доколку влезат во конфликт со актуелните студентски представници. Инаку, значи не е проблем по мене реално, многу проблем е подготвеността за вклучување од страна на студентите и студентските организации, неформалните групи во Слободен индекс, кои што дури немаат ни своја нека структура организацијска. Повеќе се неформална група која што се занимава со активизам и тоа е прилично кул. Тоа обште не е проблем, не е спорно. Проблемот е што имаме една организација која што само таа има мандат и овластување да ги представува студентите. Прашање е колку е легитимна, прашање е дури и колку е легална, затоа што регулирана е само со еден член, односно два пасоси од Законот за високо образование и се друго е препуштено, значи има овластување само со свој подзаконски акти, статут и правилници да си го регулира. При тоа немаме дефиниција што е тоа студентска организација. Дали Излез е студентска организација? Дали МОФ, ако е младинска организација, организација што работи со студенти, е студентска? Дали се ЕЛСА, АЕЖ, АСТ, ХЕРА, да не набројам, БЕСТ, било кои други студентски организации? И зошто само она организација, студентски сојуз, односно како што сега се пререгистрираат чисто студентски парламент, зошто само таа да има мандат да ги застапува, представува студентите, да биде сам свој парламент, и зошто на крајот на криштата мора
иако тоа сега на некои факултети може би не се практикува, беше укината, меѓутоа, зошто мора секој при заверка на семестар да уплати уплатница по автоматизам да станува член на таа организација и дава пари да ја финансира, кога е максимално затворена, нетранспарентна, на крајот на криштата никој сам дека добар дел од студентите не ни знаат кои се нивни представници, особено на матичните факултети каде што треба да че тој активизам, таа активност да е најразвиена, најбројна и така натаму. Така, јас се верам тоа можам да знам. Кога зборуваме за студентските парламенти, морам да кажам дека ги комуницирам председателите на трите, оние најбројни што се во, на факултет на университетите во Битола, Скопје и во, во Штип, и добив ни да, ни не одговор. Значи, буквално тоа беше, прво беа загрејани, па потоа ги снема, што за мене, например, кај мене предизвикува страв. Значи, буквално страв, ако лидерите се такви, да се плашат да се појават во јавност, тоа не е ништо друго, освен страв од појавување во јавност, или страв да се каже нешто, што останува за тие што тие ги предложат, значи останатите. Дали, Мирослава, според тебе, студентските парламенти ја играат уловата што ја играат. Мартин има некој своје мислење. Што мислиш ти? Значи, зошто едноставно тие се во најмало така пасивни? Значи, не ги гледаме, не видиме се. Мислам дека ако се погледне наназад во програмите на студентските лидери, значи, за да стане некој председател на студентскиот парламент, полага предходна програма, и ако ја погледне наназад програмата што им ја ветил на студентите, за да дојде на тоа место, во најмала рака ќе се срами. Значи, станува збор за многу флоскули, за студентски стандард, слободи, функционирање независно, меѓутоа на крајот се сведува на една зависност и може многу лесно да се поврзе било кој лидер со партиска структура. Тоа е еден од клучните проблеми, значи не се става студентското над партиското, како што треба да се стави државното над партиското. Дали тоа случај сега или сите години? Случајот е ист од кога и од секогаш, од кога постојат студентски организации во Македонија. Самиот процес на избор на председателот го прави студентскиот парламент за мене нелегитимен. Зошто? Затоа што дури еден студент да излезе на гласање и да го поддржи еден од понудените кандидати, тој ќе го избере председателот на студентскиот парламент за сите студенти на универзитетот. Значи, нема најмал број на потребна излезност, значи најмала излезност, за да може еден кандидат да биде вистински, како да кажам, за да може да биде избран за председател. Ако има тројца кандидати и излезат тројца да гласаат и го поддржа тој еден, тогаш тој ќе биде председател на сите студенти. Оваа година, например, во случајот на случајот за сегашниот председател на студентскиот парламент при универзитетот Кирил и Методи, имаше околу 5000 поддржувачи на актуелниот председател. Изборот беше распишан во статутарно. И нема кој тоа да го контролира. Значи, самиот студентски парламент нема некој надзорно тело. Не може да биде санкционирано тоа на ниједен начин. Добро, еве сега. Сами се свои гази. Да, во тој контекст нешто претходно и Мартин кажа, не се сеќавам да имало иницијатива и да сите овие неформални групи нешто да се смее, нешто законски или да се интервенира, или не знам да се регулира на некој начин за да не доаѓа на овакви ситуации. Зошто, например, сите овие неформални групи не иницираат нешто така? Еве, Ана, ти кажа. Сега, значи, имам јас долга историја во истражувањето на работата на студентски парламент. Имам напишано текст во изразата. Значи, многу пати сум пробала да отидам лично да разговарам со представниците
во студентските парламенти, конкретно на филозофски факултет најмногу, бидејќи јас сум од филозофски факултет. Меѓутоа, тие се како еден лавиринт, бидејќи постојано испраќаат од едно на друго место никој ништо не знае таму. Еднаш кога се обидов да закажам интервју со председателот на студентски парламент, прво тие од мене побараа да ми пратам сите прашања што ги поставам. Јас му ги пратив, потоа не добив никаков повратен одговор за каде да се одржи тоа интервју, дали може воопшто да се одржи тоа интервју, тоа ден денес, а тоа беше лани. Има остана нешто законски да се регулира фапи дупки за кои што зборуваше Милоста? Мислам дека треба да се чуе гласот на сите студенти што мислат во врска со студентскиот парламент. Значи, треба... имам спробувано со многу студенти на оваа тема и сите велат како Галя ми кој ме представува. Јас велам само тука диплома да се земам и така натаму. Меѓутоа, од друга страна, на него заборавиме фактот дека студентскиот парламент настојува постојано да всади страф меѓу студентите, посебно тие што живеат во студентски домови. Многу студенти имам чуено како пред избори, значи тие 5000 гласови што тие ги освоиле, тие не се фер, затоа што членови од студентски парламент одат по домовите или вршат анонимни повици, се закануваат на студенти да излезат да гласаат за тој и тој број или тие ќе го изгубат своето место. Така што постои еден голем страф кај студентите воопшто тие да изразат некакво мислење, воопшто да се борат. Сега, значи, имаме плюс мотив да се реагира таму каде што треба. Значи, ако е ова точно што го зборувате, тогаш законски е овозможено студентските парламенти да вршат да се сеат страф меѓу студентите, што е нонсенс. Што мислиш, Мартин, како да се интервенира и да се заштита студентите од самите студенти? Па, најпрво, значи, и во контекст на ова, и во контекст на предходното прашање, да, потребна е голема активност меѓу студентите. Младински образовен форум заедно, значи, има направено доста кампањи, акции, иницијативи, преку кои што има мобилизирано и значаен дел од студентите. Студентски медиуми, студентски други организации, неформални дружења. Крајната наша цел, всушност, беше и се уште е посебно регулирање, значи здраво законско регулирање на студентското организирање преку донесување на закон за студентско организирање, кој што би требало, значи, на еден транспарентен, законски, легитимен начин да постави основата на функционални, легални, легитимни студентски организации, односно да бидам попрецизен студентски парламент или студентски представници. Сметаме дека тоа е необходно затоа што се додека имаме ваква нека сива материја, сива зона која што или не е регулирана, значи имаме голем дел на правни празнини, или пак имаме работи кои што не се баш на јасно регулирани, финансиите, финансиските текови, кој на кого е надлежен, и буквално се остава простор за некое паушално или своеволно, пак не само толкување на одредбите, туку и донесување на самите одредби. Кажав преска, студентското организирање е нормирано, односно уредено со една глава, односно со два пасоси во Законот за високо образование, кој што регулира буквално се, што е таа универзитет, значи се што е сферата на високо образование. И се што е останато, значи што не е регулирано, а тоа е, значи во Законот е наведено само дека единствен легитимен представник на студентите е студентскиот парламент и или други форми на самоорганизирање. Толку. Мислам, прилично широка една лава дефиниција. Се друго е оставено да си го регулираат самите студентски представници или студентските парламенти, какви што ги имаме сега, со нивни подзакони, статути, правилници, како сакате, со подзаконски акти. И токму тука е проблемот, знаете. Ја не знам дали некои студентите знае, еве конкретно јас сум студент на УКИМ, кои се негови представници или кога последен пат гласал за матични парламенти, направен на економски или некој што се по факултетите. Студентите може да имаат само информации во моментите, значи деновите кога се случуваат студентските избори, ние претходна година мислам дека беа на 10 октомври 2012, последниот студентски председател кога беше избран Кирил Спировски, како МОВ и плюс други организации студенти волонтери, вршевме и нешто што се нарекува непосредно нагледување, може ли некој неформален мониторинг, така да го наречеме, на студентските избори.
избори. На самиот ден констатирани се низа нерегуларности, неправилности, значи гласање со електронски индекси, непочитување на времето за работа на изборните комисии, менување на составот на изборните комисии. Она што Мирослава го загадна на почетокот кажа, тоа беше само она, значи крајот на делото. Пред тоа некој може месец дена имавме сериозни подготовки. Пробувавме да ги добиеме изборниот правилник, не успеавме да го добиеме. Вечерта во очи изборите, значи на 9, не мислам дека беше, до група новинари и неколку наши членови, до тогашниот председател Иван Живковски го испрати, тврдејќи дека тој е овој кој што е во важност, всушност беше испратен стариот изборен правилник. Никој всушност не знаеше која е изборната комисија што ги надгледува изборите, кој е нејзин председател, успеавме да го добиеме по пат на неформални канали, од колеги, од луѓе што ги знаеме, од медиуми за што следеа ситуацијата. Никој не знаеше кога тие одлучиле, како распишале избори. И мислам, во врска со тоа колку се законски спроведени тие избори, најкруцијалниот момент е што беа распишани од страна од врз основа на член 492 и 495 од статутот на УКИМ, кој што ако го погледнете завршува со член 473. Мислам, тука да бе завршен разговорот, јасно име на сите што значи таа. Ајде ги оставиме за малку овие избори за студентски лидери во парламентите. Мене ме исто ми остави впечаток она што Мирослав го спомна околу политички влијанија во студентското движење. Дали се ова што го зборуваме може би не е свесно направено токму за да се има контрола над евентуално некое посилно студентско движење, значи да се сосече во корен нешто што би можело да биде потенцијална закана за некоја гарнитура на власт? Од аспект на ова, сметам дека сегашното, а и минатите студентски, да речеме, движења, се совршени и одговараат на секоја власт. Ниједна власт не сака умни, паметни, туку послушни студенти и ги добива без проблем. Станува збор за, може би да, политички влијанија во процесот на избирање на лидерот, кои подоцна се манифестираат во неговиот цел мандат. Значи можеме да сретнеме горе-долу можеме да поврзаме секој еден лидер со која партија е поврзан. Тоа може да се констатира било да е преку фотографии, бидејќи да секој лидер на секој што сака да стане председател на студентскиот парламент доставува изјава во процесот на кандидатура, каде што вели јас, тој не сум член на ниједна политичка партија, меѓутоа и ова, како и се останато, не може на ниједен начин да се провери, бидејќи сите партии го чуваат своето членство во тајно, затоа што е тоа едно интимно право за која политичка партија ќе се определиш, и едноставно не може да се провери кој е член на која партија, доколку е тоа така. Меѓутоа, има фотографии, каде што може со некоја опција да се направи поврзување, постојат јавни настапи на студентски лидери, на трибини кои што има индиции од каде потекнуваат и така натаму. Значи тоа е единствениот начин да се лоцира некакво влијание од повисоки инстанции врз студентскиот парламент. Да. Јас само би додал, да, точно е тоа дека значи, овој впечаток кој имам и оно што сум го следел како состојби во високото образование, уште пред да бидам студент, до сега реално ниједен од студентските представници или лидери на студентите, ајде така да ги наречаме, не ја има одбегнато таа квалифицираност како близок до тогаш владачката партија, ама буквално ниједен. Точно е тоа што го рече Мирослав абсолютно и би се согласил. Секогаш, иако може би не се членови, да, и ние пред да ги мониторираме изборите како Младенски образовен форум, доставивме барања до за науки тука, до четирите најголеми партии, дали во вашите регистри на членство ги имате овие тројца кандидати. Добивме одговор дека ни еден не е член во ни една партија. Меѓутоа, моментот на поседување партијска книжка и формално членство е еден, а поврзаност или спроведување или поддржување на политиките од институцијата на студентски парламент е нешто друго. И тоа не е ситуација само за УКИ. Истото се случува и да, според наши информации, на што јас лично имам како перцепција и на Битолски, на Штипски универзитет,
во сличен дух таму помина и тие избори за, за председател, што беа минатата година во јуни месец. Веројатно иста ситуацијата според оно што имаме како контакти со студентите и на Тетовски и на некои други универзитети. Голем хендикеп е веројатно беа спомнати студентските протести, оние кои што беа значи, најмасовни до сега. Прв пат кога студентите масовно излегуваат на улица, протестираат, тоа прерасува големо обществено прашање, 97-ма. Голема штета што господин Петровски, тогаш водач на тие студентски протести, лидер, не е тука да баш да го продискутираме тој аспект како се успела да се мобилизира толкаво членство. Иако да, за волја на истината, тие се останати веројатно во колективната меморија како најуспешни, најмасовни, најможеби радикални, иако за волја на истината го носат предзнакот на можеби со политичка заднина, веројатно со некоја национална обоеност и нешто слично. Така да, повторно и тука се постава прашањето колку беа тие, ја би бил најсреќен да, да можеме на некои такви протести масовни, како што гледавме во Љубљана, како што гледавме во Ријека, мислопите беше и во Загреб и во Нови Сад, да не одиме подалеку, да се направат меѓутоа за автентично студентски интереси, студентски стандарди и нешто слично. Инаку да, студентските представници, барем го последам последниот, редовно имаат истапи дали на социјални мрежи, дали по други медиуми, дали во јавност, не толку со фотки, со партиски личности или обележија. Поддршка на проекти или кампањи или иницијативи од време на време кои што, речеме, владачкото мнозинство ги спроведува. Јас заборавив да кажам дека може прашање од малобројната публика, еве веќе имаме едно барање за прашање. Благодарам многу. Значи, со следала студентски движења и организирање многу долго и гледам дека не се сменивме долго работиве. Тоа што го спомнавте протестот со Филип Петровски, значи тоа е пример. За студентско движење мислам дека треба се вратиме на тема, цело време зборуваме за избори за студентски парламент и така натаму. Друг диаметрално спротивен пример за студентско движење е кога го изменува Законот за високо образование, тоа е најклатантен пример. Професорите протестираат против законот, студентите протестираат за. Меѓутоа факт на некој начин се организира. И сега да се вратам на прашањето. Ако веќе Законот за високо образование е наредува со два члена за студентско организирање, и дека цело време е исполитизирано и изборите и претходно беше СПУ КМС и студентски парламент, нема никакви промени. Ме интересира дали постојат некои други механизми кои што може студентите да ги користат, затоа што студентот не му е програм само да гласа на избори, него програм е сите оние давачки што ги има на факултет. Значи, дали постојат други механизми, освен постоечките што ги имаме ние како правна регулатива? Еве, веќе човекови права може да се спомни. Јас сметам дека бегството од таа реалност се новите медиуми, младинските други организации, некои движења каде што студентите ќе се расцепкаат во повеќе мали групи, каде што нема да може партиите да ги пофаќаат повеќе, каде што нема да може да им вршат влијание. Значи да има толку многу диверзитет, толку различни движења, толку многу здруженија, каде што буквално ќе биде невозможно да се соберат на исто место и да им се врши една голема контрола како што тоа се прави со студентските парламенти. Интересно прашање, принцип. Она преска што кажав, мислам дека лекот е што повеќе активизам, што повеќе гласност, што повеќе членување во безразлика неформални групи студентски организации. Кажав преска, Младински образовен форум долго време работи на истражување, меѓутоа и на активност, буквално класичен активизам на полето на студентски права, активизам на студентите, запознавање со студентските организации, можностите, институционални пред се што им стојат на располагање. Така да, господна Пластана Станица студентска, каде што беа лани присутни, беше своевиден
некој како сајм на невладни организации, имаше работилници, имаше предавања, имаше слична ваква трибина со професори и со студенти, каде што, значи, беше со солидно посетено. Верувам дека тоа е веројатно најмоќната алатка. Што е можно повеќе активизам меѓу студентите и адресираме на овие прашања, проблеми што ги мачат. Како пример само ќе го наведам, може да биде нека комбинација од активизам, меѓутоа и од институционална борба. Секогаш имате правни или се механизми некои по факултетите. Ја споменам она иницијатива Представка до Стара Ресурска, имаше Младенски образовен форум, каде што точно го адресираше прашањето на платење уплатница од 200 денари за тогаш сојузот на студенти, која што уставниот сојуз тогаш ја укина. Од тогаш, да, беше како последица на тоа, на некои факултети ја укината сега таа давачка, меѓутоа борбата за права, без разлика дали се студентски стандарти, се останато, се уште предстои. Кога се видите, како само се извинувам да додадам, многу се интересни студентските представници, баш од прашањето за студентски стандард, последниот месец ден имавме интересна ситуација. Колку што сум јас информиран, секој лето во месеците јули и август, јавното собраќе на предпријатија нели, ја прави на 50% упола цената за слободни билети за студенти. Кога се случи тоа на крајот на јуни, односно почеток на јули, сегашниот студентски лидер Кирил Спировски излезе со оваа информација дека тоа е резултат последните на нивните преговори со ЈСП, кои што нели, они ги излобирале, пратиле писмо до ЈСП, намалете цената и се останато. И во таа негова реакција стоеше, сега ќе направиме се, само за да остане таквата ситуација и од септември натаму. Кога што сум информиран, почна е академската година, старата цена е вратена, ги нема со реакции, постојано се во јавноста, апропо претходните коментари, праќаат некои реакции до министерства, пишуваат не знам што, праќаат представки до не знам каде, учествуваат по чудни трибини за донесување на буџети, за да не се блокира исплатата на студентски кредити, кој што патен кажува пак уставните доцнати. Така што, а ги нема да објават финансиски извештај, да ни кажат какви активности, Мирослава Мисловет имаше да истражување за тоа и ние во МОСТ го правеле, какви активности тие реализираат, зошто најмасовен настан каде што се најангажирани се турнири во мал футбол и забави Б2, зошто никогаш нема никој студент колку и да падал и да се трудел финансиски извештај, каде ги трошат, затоа што парите зошто станува спор за сериозна сума, и на крајот на краиштата, мислам дека сите информации, целокупната ситуација може било кој да согледа само ако отиде на веб страницата да види дали е на блог платформа и кога последен пат е ажурирана. Тоа би било тоа прилика. Да, за истата веб страница, според финансискиот извештај, кој што се разбира не е јавно објавен, 1000 евра годишно се трошат, а не е ажурирана, не знам, од изборите. А изборите беа пред една година. Ако се види финансискиот извештај на студентскиот парламент, може да се видат приоритетите на таа организација, значи на што ги трошат парите, значи за какви политики од прилика се залагаат. Значи таму имате хуманитарни хуманитарни акции, имате одбележување на денот за борба против СИДАТА, положување на венци, 1000 евра за веб страница која што е блок и не функционира. Проекти кои што абсолютно не можат на ниједен начин автентично да се поврзат со потребите на студентите. Ана, да има дали некоја нова форма? Па јас би се сложила абсолютното мислење дека треба да се вклучуваат повеќе студентите во различни организации. Меѓутоа, исто така тука важно е како организациите ќе се постават кон студентите, мислам. Тие треба да бидат отворени за сите студенти, значи без разлика, значи да нема никаква дискриминација кон студентите, но исто така, еве на пример, списанието излез е еден многу добар медиум каде што може било кој студент да го изрази своето мислење. Значи не мора на студентот доколку не се чувствува удобен да се представи со своето вистинско име и презиме, значи може под псевдоним да го изрази своето мислење и на тој начин некој во излез повторно стигнуваат текстови од студенти, најчесто тие
дека ќе бидат обележани или етикетирани, но стигнуваат текстови сега од до сега јас кога што знам, тие што се членови, постојани членови на излез, тие пишуваат постојано, меѓутоа не е многу голем и не е за пофалба бројот на останатите студенти. Затоа јас се обзакала да ги охрабрам сите кои што имаат желба, било како да го изразат своето мислење. Исто така, многу кои имаат некаква идеја за било каква, за било каков настан, може да се обратат исто и во отворен куфер и во излез, затоа што ние ќе ги поддржиме. Токму мотото на излез е, излез има простор за твоите идеи. Исто така, би сакала да додадам дека студентите не мора да се постојани активни членови на една организација, току тие може да се вклучуваат повремено, само и може да се изразат на било каков начин. Не мора тоа да биде само активизам, бидејќи кога ќе се спомне зборот активизам кај студентите, се создава некоја слика на, политички активни луѓе и така натаму. Току студентите може да се изразат на било каков начин, дали е тоа со поезија, дали е тоа со представа и така натаму. Не знам дали колку е тоа денес познато кај студентите, порано на филозофскиот факултет постоела една театарска група, значи тоа не биле студенти на драмски факултет, туку баш биле на филозофски, на филолошки и така натаму. Таа група се викала Зелената гуска и тие настапувале секоја среда на филозофски факултет. И притоа студентите не се плашале да ја исмејуваат власта, не се плашале да ја критикуваат и сето тоа било на многу креативен начин преку театарски представи. Зашто тоа го немаме денес? Веле само мислам да одговорам, имаме прашање, само ми остана нејасно, рековме дека се препознаваат политичарите инфилтрирани во студентските движења на различни начини. Меѓутоа како пред гласање за председател на студентски парламент да се осуети, како да се препознае еден политичар или некој кој што е под некакво политичко влијание. Значи како пред гласање да препознаат дека некој ќе води политика на партија, не да се грижи за студентски проблеми. Со самото тоа што ќе би тропнат на врата во студентскиот дом каде што живеете, каде што престојувате и ќе ви речат гласајте за број тој тој, така препознете го тој што ќе води политиката на партијата. Да, имаме прашање, да, повеќе. Повеќе мислам не е толку многу прашање, колку што е коментар на сето она што го збора. Искрено моје лично мислење е дека ситуацијата толку многу нема да се смени со активизмот на студентите, затоа што е многу тешко студентите денеска да ги привлечете на било каков активизам, поготово кога се навикнати на сосема нови ситуации. А дополнително е она што законските измени се необходни, бидејќи разговараме не само за студентски парламент на еден универзитет, разговараме за студентски парламенти на минимум 5 државни универзитети што постојат. Доколку се промени активизмот на студентите во еден универзитет, нема да се промени во другите два универзитети, бидејќи станува збор за многу различни општествени околности во кои што се решени да студираат. Законските промени се необходни за да им се даде шанса на студентите да видат кои права они би ги имале во случај кога би имале нормални студентски представници за да гласат. Смешно е да студентите, мене ми е прилично смешно да не ги интересира која политика се гласа на ниво на факултет, која политика се гласа на ниво на универзитет. Бидејќи при многу битни прашања се гласаат таму, за да може да студентите останат мислам индиферентни на тие работи, меѓутоа денеска бидејќи гледаме дека е индиферентна ситуацијата, многу е подобро да ја снимиме правно и да им ја дадеме шансата на студентите, отколку да чекаме дека на студентите нешто ќе им текне, бидејќи студентите денеска се навикнати да бидат повеќе политички активни отколку студентски активни, што до негде и нормално бидејќи разговараме за маса која што веќе го има своето избирачко право и нормално е да застапува ставови на една или друга политичка партија. Мислам дека е премногу идеално да очекуваме дека политичките ставови нема да бидат застапени, меѓутоа е реално да очекуваме дека ќе има веројатно опозициски движења многу кои што ќе го контролираат
системот кој што постои моментално. Ова го зборувам бидејќи моменталниот систем е поставен да биде една невладина организација која што ќе си работи според стандардите кои што си ги поставува, и тоа е многу нормално да го прави една невладина организација, но која што ја дадено таквото право. Меѓутоа, доколку е студентскиот парламент склопот 10, 15, 20 или 50 организации кои што работат на тоа прашање, и секоја од нив ќе си го најде својот интерес, ќе имаме многу поразлични работи, тогаш ќе биде многу нормално да постои десница, левица и милион студентски организации кои што ќе ги застапуваат своите права. Да, ова беше повеќе како став. Да, би, по принцип, точен е делот, го спомнавме прескасен начинот на избор, законското регулирање. Точен е делот со коментарот каде што мора вие правно да го регулирате, да створите некаква рамка во која што сите овие процеси, да почнеме од начинот на избор, финансирање и се останато, ќе се регулира на еден здрав, функционален, транспарентен, легитимен начин, за да можете најте да створите некаква структура, затоа што вака, да, логично е дека студентите ќе се, затоа што се маса што ќе повалет, да има избирачко право, ја интересираат некои работи, процеси, нормално е дека и политички ќе се ангажира, може би некој тоа го гледа како начин да просперираат во живот. Колку е тоа чудно. Легитимно е дури, знаете, ако имате добра изборна регулатива, ако убаво ви е нормирано студентското организирање, пред се начинот на избор на студентските представници, без разлика дали на универзитетско или на ниво на матични парламенти, структури, како ли да е, легитимно е дали организација ќе ве кандидира, може нека биде тоа и партиски подмолок. Не пречи тоа. Битно е да створите услови за фер напредок, наместо како се што е сега една сива зона, каде што само една организација, една структура, не е тоа ни класична нека организација, регистрирана е по закон за здружение на граѓани и фондации, како МОВ, како излез, како сите останати, како ЕЛСА и ЕСТ, без небитно, како било кое здружение на граѓани, а ја врши јавни овластувања и раководи со финансии кои што се од значајно. Така да, битно е значи вие ово да го нормирате, да го регулирате сето тоа, за да овозможите услови за фер напредок и борба меѓу различните организации. Знаете, кога имате транспарентен начин на избор и транспарентен начин на финансирање, многу подобро би стоја работите. Спомена Мартин за оние студентски протести кои што некако оставија најмногу белек, и мене барем ми се чини дека беа најмасовни некако во тоа време како студентите да беа фактор. Зборувам за тие студентски кај што Филип требаше да дојде да зборува за тоа. Дали ми се чини дека имаме ретрограден процес во таа смисла, дека обратно во тоа време кога немаше пристап до социјални медиуми и начини различни да се мобилизираат студентите, беа помобилизирани отколку што сега кога има многу повеќе можност тоа да се направи. Добро, во контекст на прашањето за активизам на социјални мрежи, тоа е еден вид на лечење на совеста дека нешто се прави, а всушност, значи на социјална мрежа, да, ќе го кажам својот став, ќе мавнам лайк и сум го завршил својот дел од работата. Не е така. За жал, немаме еден процес кога тоа што се случува на социјалната мрежа се пресликува и на, не мора да биде на улиците, не мора да се секогаш протести, може да се било какви активности или нешто од кое што елитите во оваа држава би ги земале студентите како фактор. Затоа што имам впечаток дека денеска што и да направат студентите, тоа никога нема да го интересира. Затоа што се нерелевантни, изгубиле... Нерелевантни, апсолутно. Значи, имаат загубено својата позиција на прогресивна сила во обштеството, на сила која што ги носи промените. Оние кои што се предвестници на нешто ново што треба да се случи. Тоа е затоа што се поделени идеолошки, смеат ли да бидат поделени идеолошки, а да функционираат? Апсолутно, треба да бидат поделени идеолошки. Значи, не може да очекуваме во државата да имаме еден став. Меѓутоа, таа идеолошка поделеност
да не се става пред интересот заеднички. Принцип, да, не само што е корисно, мислам дека и многу нормално е да имаме различни мислења како за се во општеството, во државата, ако сакате, така и во студентските движења, помеѓу студентските представници. Впрочем, она за што се залагаме еден парламент каде што студентите начинат фер, легитимни, транспарентни избори и гласаве, веројатно би имало и студенти левичари, десничари, антиглобалисти, членови на партиски подмладоци, на разни организации, неформални групи, и така и треба да бе. Така е, ако спрем така се разам, нормално, логично, затоа што ни еден парламент е, да го земеме и овој кој што е на Република Македонија, нема представници само на една група, групација, идеологија или како и да сакате, етнику, без разлика. Така да, да, тоа е нормално. Оно што, значи, првиот дел од вашето прашање, не би можел сега да коментирам за 90-те протестите, тоа што бил далеко од студент. Да, ќе знаете. Тоа што беа фактор сега... Да, фактор, дефинитивно масовни, барем тоа според што сме го гледале по медиуми, дефинитивно многу радикални, меѓутоа, беа известен период, значи, студентите, обштествена тема и се кршеа копија. Меѓутоа, пак ќе кажам, сметам дека тие клучот се крие на таа масовност и радикализам, тоа што и тие како и подоцнеш на некои протести, не го одбегнаа предзнакот со некоја партиска или политичка позадина, дополнително што тие има и друга позадина позади себе. Впрочем, и во мандатот на доскорешниот председател, значи Иван Живковски, имавме неколку во тој период, значи од период 2008-2010-2011, имавме неколку студентски протести, кои што не беа за автентично студентски интереси, а чија што посетеност, ако сакате, па и не беше баш за подценување. Не видно дали беа тоа пред Европска комисија или биле за одбрана на името пред грчката амбасада, не завлегуваме. Меѓутоа, да, се, пак ќе кажам како прескарам што реков, најсреќен би бил да беа такви, нека беа и по-радикални, ама да беа за студентски стандард, за последна имплементација на МКПС системот, за зголемување на студентски стипендии, кредити за подобрување на условите во студентските домови. Така да, тоа е тоа. Имаш прашање? Да, да. Едно малце ме работа за мене. Мислам дека сите ја студирав во време кога имаше една организација многу активна и во време учев средно, кога автоматски што му се запишеш средно образование, преминуваш во организација во која членуваш, не помаш ништо, меѓутоа е една организација. Сега многу години подоцна има една студентска организација за која се упис на факултет се плаќа. Од аспект на родство ќе ви кажам, 11 уплатници, 2 одат за студентски парламенти, книжка, студентска книжка. Јас не знам како изгледа искрено и сакам многу да знам како се трошат тие пари како родител, односно каде завршуваат и што ефект има студентот од тоа што ќе добие студентска легитимација, колку што знам има 3 или 4 места каде што може да се користат за попусти тие студентски легитимации. И една друга работа, не ги примаат документите на студентски прашања за упис доколку ги нема сите вкупнали на назад уплатници. Може би студентот не сака да биде член на тој парламент или не сака да има студентска легитимација, бидејќи може би смета дека нема потреба од таа. И во оваа смисла, една нејасна работа во плурализам на студентски движења во кои живееме. Како е можно нито едно студентско движење да не се обрати да праша за тоа како се трошат парите и да побара да биде дел и да добие од тој колач, бидејќи има свои прифрзаници и свои членови. Каде е тука активизмот на тоа достатокот од студентското движење, од тој аспект јавно да побара дел од парите и како се трошат парите, повторно да тргнеме каде се трошат нашите пари. За почеток би сакала да кажам дека тие 200 тема, не мислам дека се за... 207. За плаќање на студентски парламент, дека тие не се задолжителни да се плаќаат од тоа пред некој време. Колку што знам, пред, не знам точно, мислам дека 2009 година, Слободен индекс имаат излезено токму со против некаков малог, против тие, против уплаќањето за членството во студентски парламент и
да уверувам дека не е задолжително. Кога да ви го бара тоа да го платите, не е. Например, јас не го платим тоа. Јас го платих во прва година, бидејќи мислам дека тоа намерно се прави. Оние што се опишуваат во прва година, бидејќи тие не знаат како стојат на вистина работите на факултет, сите студенти од прва година ги уплатят и уплатици, меѓутоа тие не се задолжителни да се уплатят. Никој не може да ве убедува дека се задолжителни, бидејќи не се. Сега конкретно, за тоа како се трошат нашите пари, мене воопшто не ми е јасно. Мислам, индивидуално имам прашано во нашиот студентски парламент за што одат тие 750 денари што ги платяме за ИКСА, значи за информатички, културни и спортски активности, бидејќи јас не сум сретнала никаква спортска, нито културна активност, некоја информатичка активност, која што мене барем би ме вклучила. Во студентски парламент, верували или не, не знаат да ми кажат како се трошат тие пари. Единствено знам дека, значи оваа информација добија на самиот студентски парламент, дека 150 денари од тие 750 додат на сметката на студентскиот парламент. Добре, јас додав до финансискиот извештај на студентскиот парламент. Не се сеќам точно која година, меѓутоа е една од или мината во времето на Иван Житковски, најголемиот, нормално дека тие не го објавуваат тоа транспарентни отчетно на веб-сайтот за кој што трошат 1000 евра годишно. Меѓутоа, најголемиот дел од средствата, повеќе од половината, се трошат за патувања на една мала избрана елитистичка група. Потоа се трошат на положување венци, одбележување на меѓународниот ден за превенција од сигата. Има некои средства кои што се потрошени за, ако не се лажам, за одржување на простори, вработени во самата организација. Меѓутоа, она што значи младинска политика, нешто што треба да промени нешто за студентите и за младите, такво нешто јас таму не сретнав. Е, сега тоа е значи еден дел од финансискиот извештај, 3 милиони денари, ако не се лажам, не ме земајте за збор, меѓутоа мислам дека тоа беа 3 милиони денари, а останатите, исто така 3 милиони денари. Уште еднаш ќе повторам, не сум најсигурна за бројката, меѓутоа така нешто ми останато. Другите се трошат за информативни, културни, спортски активности и тоа организирање на турнири во фудбал, кошарка, еднаш годишно, тоа се прави, мислам, по Охрид. И интересно е за тие 750 денари од ИКСА, дека никој не им кажува на студентите дека дел од тие пари со внатрешна одлука на универзитетот одат се префрлуваат во студентскиот парламент. Значи, пари во таа организација има, меѓутоа, ете, не може да речеме дека не може ниту еден лидер да взима плата. Тоа име со статут уредено. Меѓутоа, ете, на други начини, да, може да се канализираат тие материјални средства, за да речеме дека, да, има некакви бенефити. Исто така се членува во меѓународни студентски сојузи, годишно за членство. Тоа беше тоа што го видов од финансискиот извештај на студентскиот парламент, кој што, да, го нема на веб страницата. Исто така навела дека за веб страницата потрошили 1000 евра, а таа воопшто не беше ни тоа не беше ажурирана во таковната година, за која што... А ви тоа не се не интересира во ми? Да, апсолутно. Много добро прашање, каде се парите? Кој на што ги троши нашите пари, затоа што пред се тоа се пари на студентите? Се, подносно прашањето за уплатницата за 200 денари за студентски сојуз, како што се каше порано или сега студентски парламент, последна иницијатива до ставниот се спомената од страна на Младенски образовен форум, беше укината таквата обврска, иако додуша поради неинформираност на дел од студентите или пак поради самоволие на дел од факултетите, да се збориме конкретно за УКИМ,
на некои се уште се плаќа. Може да е тоа индивидуално доколку студентот сака да плати. И ако нема законска обврска, не е примарно затоа што на крај на нештата и противуставно. Ме терате да бидам член негде како што не сакам. Ова е сето прилично интересно. Сме добили ние одредени информации, ако измеште, да речеме, транспарентен финансиски со бројки и поставки од студентски парламент, конкретно на УКИМ, а и на другите универзитети, јас барем никогаш не имам видено. Веројатно под културни активности мислат на спомнатите журки во Б2 дискотеката и не за слични, спортски активности беа наведени, културните МСИ, односно македонски студентски игри, кои што се одржуваат еднаш годишно, да, тие се масовни, и та, дали баш спортски игри од таков тип во Охрид или во Маврово или каде да се организира, се тоа што сега на студентите им е најпотребно, најкруцијално, што најмногу ги тишти, ја лично не сум баш најсигурен. Така да, инаку само беше спомената одредена сума, мисля, да кажа 3 милиони денари, да, тоа се предпоставам, сте свесни сериозни бари, тоа се повеќе од 50.000 евра, и тоа не е целата сума, тоа се само оние суми кои што ги прибираат по пат на уплати, од ИКСА или нешто слично. Да наведеме само дека студентските парламенти добиваат и од буџетот на универзитетите, како организации кои што спроведуваат определени проекти, а исто така се активно вклучени, например, кога се договараат како представници на студентите, кога се договараат разноразни студентски потреби. Например, јас кога бев абсолвент, кога се договараше за прославата на Словенска вечер, студентскиот парламент, значи не настава научен совет, не декан, не ректор, студентскиот парламент и неговото раководство договара. И фотостудио за сликање за таблоа словенски, буквално се. И од тоа сигурно има во едно место се слева така позначајна сума на пари, имаат и некои дискрециски овластувања, како на што ги трошат парите и која отчетност Мирослава Ура, но јасно не би се во интерес на не би се задржувал повеќе и тоа е тоа. И само за крај, борете ова со парите, секогаш интересно, меѓутоа некој ќе каже дека се вратиме се на главата на движењето, дека генетиката игра голема улога овде и дека пасивност е во генетскиот код на луѓето во Македонија и дека тоа е некој фактор во целова ситуација, тоа е едно и второ, како треба да биде, како тоа функционира некаде надвор, во што Македонија се стреми, чисто еден пластичен пример за да сватиме како тоа во некои држави студентите уливаат влади, а овде не можат да се изборат за 50% поездина карта во автобусот се теми. Лично, според првиот дел од прашањето, па не верувам дека генетиката баш игра било каква улога, најмалку пресудна од аспект што, да рече, студентите во Македонија нешто поне масовно и поне гласно, меѓутоа познати се оние протести 68 година во Белград, конкретно ако говориме за овие простори, каде што, значи, тогаш ситуацијата, според она што сум го гледал на документарни некои филмови или од разговор, имаше еден документарец кој што беше сниман со помош на продукција на Младински образовен форум. Слично нешто се случувало и во Скопје, иако не било медиумски толку третирано, баш затоа што ситуацијата излегувала од контрола. Реално ги имаме протестите со каква и да се позадина, заднина, намери 97-ма, и не верувам дека тоа име во ген или во код или во како сакате во генетика на студентите во Македонија. Мислам дека и појавата последните години на многобројни студентски медиуми, неформални групи, студентски организации, па баш и говори да демонтира тоа. Е сега, што знам што да кажам по однос, значи, не верувам дека е така и мислам дека имаат капацитет, меѓутоа дека преостанува сепак уште многу работа. Тоа е тоа, не знам, тоа само ќе го заборавам. Во принцип, да спомнав преска на Неолива Потадеку, изминати 2-3 години бевме сведоци што се случуваше на Универзитетот во Нови Сад, на Универзитетот во Ријека, во Загреб, Лјубљана беше спомената, каде што значи, имаше не протест, туку жестоки судиви со полиција заради насловенешките студенти, заради укинување на нека одредба, што им гарантираше дека како редовни студенти може да бидат и вработени со парт-тајм работа. Примерите од светот секако не били набројувало што се случуваше по неколку години во Канада, во Лондон студентите или било каде во земјите од Западна, Централна, Северна Европа.
така, значи тоа доаѓа. Имаме и во нашата околина, сметам дека и ние македонските студенти не сме нешто поразлични, дека знаеме и дека на крајот тешата можеме, па макар и на таков начин, колку и да е неубав, иако секогаш значи се залагаме за легитимна институционална борба и канализирање на ставовите, ми е тоа како крајна околност не се исклучени ни такви протести, демонстрации за спорување на правата. И мислам дека и нас може да се организира нешто така. Добро, само накратко ќе кажам, за мене е се многу ниски критериумите дека има движење кога борбата е за автобуски билет или за да не прокапува таванот во студентскиот дом, тоа се стандарди, тоа се критериуми кои што се надворен здравје отразен, за да зборуваме за некакво движење. И студентите овде до сега би требало да требаше веќе да зборуваат за болонскиот систем, за тоа какви се политиките на власта во носењето закони кои што тангираат нивната иднина. Значи да гледаат малку пошироко од што од некои работи кои што елементарно би требало да им се загарантирани, меѓутоа тоа што имаат многу низок стандард, што се донесени во таква позиција, автоматски во кочи процесот на поширока размисла за тоа. Јас би додала дека барем ние што сме одлучиле да се бавиме со студентски активизам, треба да работиме на зголемување на свеста кај останатите студенти, на зголемување на нивната мотивација, бидејќи моќта е токму во нас самите студенти, бидејќи ние го носиме на својот грб ова општество, понатаму значи ние ќе бидеме тие кои што ќе одлучуваат. И исто така сакам да додадам дека за другите да ги сватат студентите сериозно, прво треба они самите да се сватат себе сериозно. Добро, јас ви благодарам. Мислам дека не одговоривме на многу прашања, меѓутоа барем почнавме да ете да дискутираме на оваа тема за која што самите парламенти некако избегнуваат да дискутираат, дури не само за оваа дебата, и кога во медиумот што работам ги барам за изјава многу ретко и воопшто не се заинтересирани да кажат свој став, што пак и речам ме плаши затоа што не сме студентот да нема став. Значи тоа е едноставно силата која што треба да ја води државата во некои наредни години, а ова што сега го имаме е тоа што е. Благодарам, ова значи беше деветата дебата од серијата што организира Diversity Media со поддршка на ЦИРА. Ќе се видиме во некоја наредна прилика, вие продолжете да организирате, па ќе видиме до кај ќе стигнеме. Благодарам.